Дел од семафорите на булеварот Трета Македонска не работат повеќе од една седмица. Пешаците и возачите реагираат на состојбата, бараат побрзо решавање на проблемот од страна на општината, а во меѓувреме апелираат до секторот за внатрешни работи Куманово, полициски службеници да го регулираат сообраќајот, бидејќи станува збор за две од најфреквентните крстосници во градот, каде што вертикалната сигнализација е повеќе од неопходна во секој момент. Од секторот за комунални дејности при општина Куманово информираат дека се работи на случајот, потенцирајќи дека не станува збор за одржување на семафорите, туку за оштетување, заради што деновиве биле поставени 3 нови од вкупно 6 столба на кои што ќе бидат приклучени семафорите, најверојатно до крајот на неделава. За состојбата известени се и компанијата задолжена за одржување на семафорите и секторот за внатрешни работи Куманово. Во случај кога семафорите не работат, а полицијата не го регулира сообраќајот, на крстосницата возачот е должен да го пропушти возилото кое што доаѓа од неговата десна страна, велат од секторот за комунални дејности. За одржување на семафорите е задолжена компанијата Електрософт Инженеринг од Скопје, а постигнатиот договор е со вредност од 991.000 денари. Дваесет и едногодишен жител на липковското село Никуштак бил приведен вчера откако полициски службеници од полициската станица за безбедност на патниот сообраќај при секторот за внатрешни работи Куманово регистрирале дека вози со 108 км на час во населено место, каде што дозволената брзина на движење е 40 км на час, соопшти Министерството за внатрешни работи. Против него ќе биде поднесена кривична пријава за делото безобзирно управување со моторно возило, велат од Министерството за внатрешни работи. Трагедијата во Кучани е шок за целото општество, посебно за родителите кои што имаат деца на возраст со децата кои што се повредени и кои што се жртви на трагичниот настан. Во моментов многу е важно на децата да им се обезбеди сигурност, стабилност, поддршка од родителите и од семејството, но и од наставниците во училиштата. Се она што го чувствуваат младите треба да се уважи и да се нормализира, затоа што во овој момент се она што го чувствуваме е нормално, посочува психологот и психотерапевт Сања Јовановска од Куманово. Оно што се случи во Кочани предизвика шок за целата заедница и предизвика силни емоции и кај преживеаните, и кај семејствата на жртвите, и кај спасувачите, и кај сите оние што беа сведоци што на некој начин помагаат таму. Во моментов, за жал, се соочуваме и со голема и длабока траума, која што предизвикува силни емоционални реакции, но се соочуваме и со загуба на близок член, загуба и на здравје кај повредените. И тоа се моменти низ кои што треба време за закрепнување и време за минување. Значи, сега зборуваме константно за фазите, но морам да нагласам и дека секој има свој личен процес на минување низ ваква една тешка ситуација. Да, важно е да се минат сите фази за да дојдеме до фаза на интеграција и продолжување на животот на еден конструктивен начин во иднина, но некаде не треба да заборавиме дека секој има свое темпо на минување. Некаде ни се поклопуваат фазите на траума и фазите на загуба во однос на првите фази на шок, на неверување, на силните емоционални реакции, но имаме и многу разлики, затоа што од една страна траумата предизвикува силни физички реакции, може да предизвика панични напади, силна анксиозност, може да предизвика и подоцна и посттравматско стресно расстройство, додека загубата има еден, како да кажам, покомплексен пак начин на тагување и на прифаќање на живот без изгубената личност. Тука е важно некако да им се посочи на луѓето дека да, она што го чувствуваат во овој момент е нормално. Ова што го чувствуваат во однос на дали е тага, без гнев, дали е некоја состојба на себеобвинување, на чувство на вина, се е нормално. И дека е потребно време за зацелување на оваа психолошка и емоционална рана која што е веќе создадена. Ова трагедија ги погоди сите во нашето општество, како што реков, веќе предизвика шок во заедницата.
И некаде сите препорачуваме и препорачуваат семејството да биде тука, семејството да биде поддршка. Но и семејството мораме да согледаме дека семејствата минуваат низ голем стрес, низ силни емоции, кои што некаде треба да и на нив да ми се пружи соодветна помош и поддршка за емоционално закрепнување, за да и прифаќање на новонастанатата ситуација, со цел да тие самите можат подоцна и да понудат една средина поддржувачка за повредените, каде што нели исцелувањето би било полесно. Полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово вчера во 16 часот лишиле од слобода малолетник од Куманово поради сомнение дека од приватен имот на улицата 6 април одзел повеќе предмети, информираат од Министерството за внатрешни работи. Според МВР, тој бил приведен во полициска станица и по целосно документирање на случајот, против него ќе следува соодветна пријава. Јавното предпријатие Чистота и зеленило и општина Куманово по насоки дадени од Министерството за животна средина и просторно планирање организираат акција за собирање на кабаст отпад. Акцијата започна утрово, а ќе трае до 31 месецов на 3 локации: населба Карпош спроти хотел Сателит, населба Перочичо, локалитет Амбуланта, крстосница помеѓу улиците Тоде Мендол и Есперанто. Ваквите акции ќе продолжат и во месец април, соопштија надлежните. Во тек е асфалтирање на новото спортско игралиште во основното училиште Магдалена Антова во населба Карпош, пошто ќе следува поставување на тартан подлога и заштитна ограда. Игралиштето ќе биде мултифункционално, при што ќе биде поставена опрема за фудбал и кошарка, информира градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски. Паралелно во меѓувреме се работи и на изградба на ново детско катче во населбата Зеленрид. Проектот, освен овие два зафати, предвидува детски катчиња на кејот на реката Кумановка во населба Перочичо, како и на уште една локација во градот. Црвениот крст изврши исплата на средства на семејствата на починатите и на повредените лица кои се лекуваат во странство од трагичната несреќа во Кочани. Со исплатата вкупно се опфатени 58 семејства од починатите лица, вклучувајќи го и починатиот возач на брзата помош во Кочани, а 91 семејства од повредените лица кои се хоспитализирани во болниците надвор од нашата држава. За секое лице е исплатено 150.000 денари. За 2 семејства од починатите лица и 24 семејства од повредените лица кои се лекуваат во странство се чекаат дополнителни податоци за да може да се изврши исплатата и за нив. Во тек е прибирање на податоци за повредените кои се лекуваат во државата. Заклучно со денешниот ден собрани се вкупно 61.852.000 денари. Сите училишта, градинки, јавни установи, културни домови и спортски сали во државава се безбедни, изјави председателот на заедницата на единиците на локална самоуправа и градоначалник на Скопската општина Киселавода Орце Ѓоргиевски. Со ваков заклучок од ЗЕЛС излегоа откако биле извршени вонредни инспекциски контроли во кои учествувале инспектори од централната власт. Ѓоргиевски рече дека инспекции се извршени во над 90% од училиштата и градинките во земјава, а во останатите во моментов се вршат надзори кои ќе бидат завршени многу скоро. ЗЕЛС даде препорака и до општините да се направат контроли во стамбените згради, дали поседуваат противпожарна опрема. Од април ќе се исплаќа законски предвидениот минималец или околу 2200 денари повеќе од сегашната минимална плата, рече денеска премиерот Христијан Мицкоски. Според него, доколку следните месеци дојде до договор меѓу работниците и работодавачите за повисок износ, ќе се направат законски измени и дополнително нивелирање. Согласно законот, мислам дека минималната плата ќе се зголеми на ниво 24.400, така е според законот. И сега немаме ние репрезентативен синдикат во економско-социјалниот совет, се формираше комисија која што ќе утврди репрезентативноста. Се надевам дека наскоро тој што ќе биде или тие што ќе бидат репрезентативни представници на работниците, заедно со работодавачите, ќе постигнат консензус. Ние рековме, тој консензус што тие ќе го постигнат, ние ќе го почитуваме. Тоа ќе биде поголемо за 2200 денари, прилика од сегашната минимална.